Тоа ѓубрето мислам дека се остатоци од реновирањето, кое и сега се изведуваше во скоро време, така да немаше голем. Меѓутоа гледовме, видовме дека вработени од домот собираат со вреќи ѓубре од велат студентите го фрлаат. Тоа се несовестните студенти, можеби. Што живеат тука? Вие каде го фрлате? Ние го фрламе од тие контејнери тука. Сите студентите прават ѓубре, фрлат одгоре. Не само ѓубре, туку и танирите ги зимат, ајде ќе го вратам и го фрлат одгоре во паркот. Вилјушки, танири, ѓубре, све фрлат. Па ги собира тој што собира ѓубре, ги собира за сабајле. Тие го прават се ова ѓубре, никој друг. Нема други тука. Има канти, има све, ама им мрази да донесат до доле, до кантите тука, до канти во ходникот имат. Од прозорец доле. Тоа си е до личната култура на граѓаните, нели? Не е само тука секој фрла ѓубре на било кое место. Меѓутоа оправдано ли е тоа за академски граѓани? Тоа не е оправдано. Не го оправдувам и сметам дека треба да поработи малку свеста на граѓаните, односно на студентите конкретно за овој случај.